Постигнат бил неформален договор меѓу македонската и грчката влада Преспанскиот договор да не се ратификува во грчкото собрание пред март, тврди Катимерини. Додека Македонија брза согласно дадените рокови од првичниот договор по секоја цена да спроведе уставни измени, најавите се дека Грција ќе одолговлекува. Лошиот рејтинг на владеачката СИРИЗА, шпекулациите за предвремени избори во Грција и заканата дека Каменовски излезе од влада кога ќе дојде време за ратификација на Преспанскиот договор, ги зголемува можностите за промена на плановите на Ципрас. Според грчки Катимерини, помошниците на премиерот инсистирале дека најмалку 3 месеци се потребни за граѓаните на Грција да ги почувствуваат позитивните мерки за излез од кризата, кои Ципрас ги најави на меѓународниот саем во Солун. Од друга страна, притисокот од коалиционерот Каменос дека АНЕЛ ќе ја остави владата на СИРИЗА сама да се снаоѓа за договорот кој сама го направи, не му остава простор за маневрирање на Ципрас. Па така, за да се обезбеди дека коалицијата со Панос Каменос нема да се скрши, постигнат бил неформален договор меѓу Атина и Скопје, пишува весникот. ТВ Алфа денеска ја исконтактира прес-службата на македонската влада. Оттаму велат дека немале да коментираат шпекулации. Во моментот сѐ било концентрирано на нашиот дел од обврската, а тоа се уставните измени. Засега од наша страна сѐ одело по предвидените рокови. Минатата недела екс-шефот на грчката дипломатија и потписник на Преспанскиот договор Никос Коцијас во интервју за критската телевизија кажа дека една од причините за оставката било договорот меѓу Ципрас и Каменос да не разговараат за Преспанскиот договор до месец март. Ова со март не можам да го објаснам. Не бев присутен, не ме прашаа, не знам. Можете мене да ми објасните што значи ова? Кога договорот вели дека треба фиромјаните да завршат до декември, а како што се чини по гласањето минатиот петок вечерта, веројатно е да завршат до крајот на декември, ние точно што ќе направиме? Нема да го спроведеме договорот кој што вели веднаш по уставната промена во ПРМ треба да следи ратификација од нас. Ќе го оставиме 3-4 месеци? Останува прашањето до кога ќе одолговлекува Ципрас, со оглед на тоа дека анкетите во Грција вчера покажаа дека две третини од Грците сѐ уште го отфрлаат Преспанскиот договор. Според анкетите, ако сега се одржат парламентарни избори во Грција, Нова демократија би добила 31 одсто од гласовите, додека СИРИЗА пак само 20 одсто.